Зголемен бројот на туристи во Македонија за 20%, а и во Битола во споредба со минатата, вака вели статистиката на Државниот завод, а и интерната статистика на Завод и музеј во Битола. Оттаму велат дека во континуитет Битола бележи зголемување на бројот на туристи, не само во ноќевања, туку и во бројот на транзит туристи и бројот на посети во Националната установа Завод и музеј и античкиот локалитет Хераклеја. Секоја година Битола бележи пораст на посетители како во ноќевање, така и во транзит туристите, меѓутоа тоа е во бројки се изразува преку влезниците во нашата институција Завод и музеј Битола и во Хераклеја. Ние последните неколку години во соработка со Општина Битола и градоначалникот Владимир Талевски направивме голем број проекти во областа на промоцијата на градот, како на меѓународни туристички саеми, исто така и со печатење на водичите, односно првото издание, второто издание на туристичкиот водич и туристичката веб страна. Во однос на туристичката понуда и информациите за градот, голема улога има и веб страницата bitola.info, која што е финансирана од Општина Битола со цел посетителите да имаат поголема прегледност за градот. Најчесто пребарувале жителите од прекуокеанските земји. Таа постигнува невероватни рекордни посети во текот на еден ден. Таа има голем број податоци. Буквално туристите кои што се заинтересирани за доаѓање во Битола можат да се здобијат со информации од секаков тип. Значи, во огромен број на рубрики, во огромен број фотогалерии, видео, снимки и контакт до сите наши туристички капацитети. Според последните податоци на Државниот завод за статистика, бројот на туристи во април 2016 во однос на април 2015 година е зголемен за 9,9%, а бројот на ноќевањата е зголемен за 13,9% на територија на цела држава. Туризмот во земјава бележи континуиран раст, покажуваат податоците за бројот на туристи во 2015, кој пораснал за 10,9% во споредба со претходната 2014 година. Бројот на домашните туристи во април 2016 година во однос на април 2015 година е зголемен за 16,6%, а бројот на странските туристи е зголемен за 7%.